Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Предизборната атмосфера добива на интензитет. По конгресот на СДСМ од пред две недели, во изминатите неколку дена, ВМРО ДПМН организираше серија настани во предизборни цели. Предизборието е во значен дел во фокусот на вечерашново наше издание. Гостин е вице-премиерот, министер за надворешни работи и член на извршниот комитет или тесното раководство на владеачката ВМРО ДПМН Никола Поповски. Ке го прашаме, дали има услови за фер избори? Има ли соодветно одвојување на партијата од државата? Треба ли луѓето имплицирани во прислушуваните телефонски разговори да бидат на кандидатските листи за пратеници? Има ли Поповски лидерски и премиерски амбиции? Ке разговараме и на надворешно политички прашања. Дали ВМРО ДПМН води двојна игра за името, непопусливост за дома и конструктивност за надвор, како и за состојбите во МНР и во дипломатската мрежа? И вечерва, кон крајот, ќе објавиме нова саботажа. Останете со нас, разговорот со Поповски почнува веднаш. Добро вечер и добре дојде за Никола Поповски, реков вице-премиер, министер за надворешни, член извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Благодарам што ја прифативте поканата. Ви благодарам на поканата. Сакам да почнеме со едно прашање кое што денови предизвика серија реакција, тоа е изборот на нов судија од Република Македонија во Европскиот суд за човекови права. Избран е господинот Јован Илиевски, шеф на јавното обвинителство за гонење организиран криминал. Јас имам неколку прашања за вас поврзани со председомашната процедура на селекција на кандидатите, бидејќи јавноста може би не знае, но вие бевте председател на комисијата за селекција на кандидатите, комисија која што требаше да состави листа од тројца кандидати што ќе ја достави до Советот на Европа на финален избор. Една генерална ваша оценка. Дали сметате дека целата процедура е спроведена како што треба? Особено се појавија информации поврзани со нивото на познавање на јазикот, да речеме, кај господинот Илиевски. Дали на соодветно ниво го познава англискиот или францускиот јазик, за да може да се носи со функцијата судија во Страсбур? Би споменал за почеток дека ова е прв пат да се спроведе конкурентна и транспарентна постапка за избор на македонски судија во судот за човекови права во Страсбург. Никогаш предходно независност на Македонија немало поконкурентна постапка и потранспарентна. Ова е за прв пат и се базира на сите оние искуства кои ги имаат собрано во рамки на судот за човекови права врз основа на предходните национални селекции. Јас би потсетил овде дека има многу постапки кои во минатото наишле на неодобрување од страна на судот, има во ситуации во земји во кои не се одлучило за судија. За македонската постапка се течеше онака како што беше предвидено според нивните правила. Ај пред јазикот, може ли нешто да ве прашам? Јас го видов конкурсот, јавниот повик објавен, меѓу другото и на страничката на Министерството за надворешни работи, и меѓу другото покрај мора да ужива висок морален кредибилитет и така натаму, има еден услов кој што вели кандидатите се должни да ги достават следните документи. Соодветно пополнет курикулум витае или лична и професионална биографија, чиј образец е објавен. И во прилог на конкурсот имате образец. И сега јас го видов образецот и го споредив со CV-та кој што ви го доставил господинот Илиевски. Е сега, ако сте се придржувале, да речам, во старт на формалните одредби од јавниот повик, господинот Илиевски по мене не требало да помине. Оти неговото CV не одговара на она CV кое што го имате вие доставено како урнек за пополнување. Може да ви одговорам, бидејќи ме прекинавте во одговорот. Најтранспарентно, единствено конкурентно, кое до сега не се случило. Природно е во таква постапка, доколку имате таква конкурентна постапка, значи 6-7 членови се на комисијата, направивме целосна евалуација од секој индивидуално, дадовме посебни, анонимни оценки, се направи просек и се направи рангирање од сите оние кои ги исполнија минималните критериуми. Ова беше направено во соработка со стручен тим на правни експерти од судот за човекови права во Брисел, во Страсбург. Потоа следеше селекцијата, односно интервјуата кои ги спроведуваше панел на пратеници во Париз и следеше изборот во рамки на собранието, односно парламентарното собрание на Советот на Европа.
колку и да сака да се стави знак прашалник, ова е најтранспарентниот процес и е процес кој е воден според процедурите кои ги има зацртано Страсбург. Во тој домен, јас би го спомнал само следново. Во никој случај немаше да се случи на Македонија да не бидат вратени, односно да се изврши изборот од парламентарно собрание. А кандидати доколку имало и најмала фалинка, бидејќи за најмали фалинки на многу други земји им е вратена назад процедурата. Јас мислам дека треба да бидеме пред се горди што имавме таква конкурентна процедура. Единствената негативна страна што ја гледам во тоа е, ние завршивме со процес кој стартуваше од некои 16-тина, ако добро се сеќавам, кандидати. Барем 8 од нив беа високо квалификувани, исполнуваа критериуми за да бидат натаму спроведени. И ние завршивме со листа од тројца кандидати, од кои едниот е јавен обвинител, другиот е уставен судија, третиот е амбасадор на Македонија да. Во Светата столица. Сега, како воопшто влезе во процедура господин Утилиевски, еве го неговото CV, еве го темплейтот за CV кој што треба да го попуни, а во конкурсот вели дека тоа е облигативен услов, а тој не го направи. Јас не знам дали е точно ова што го споменувате овдека за формулари. Ќе ви го дадам да ги видите тие. Сосем е во ред тоа, но битна е следната работа. Не може да се дозволи парламентарно собрание на Совет на Европа да избере кандидат доколку не биле сите услови спроведени. И тоа не зависи од Македонија, зависи пред се од Советот на Европа. И на парламентарното собрание вие нема да дозволите да дојде кандидат кој ги поминал сите овие филтри доколку има било каков проблем. Јас најодговорно тврдам. Ви доставили господин Утилиевски соодветен сертификат за познавање на јазик? Јас најодговорно тврдам дека кандидатите и процедурата, односно процедурата за сите кандидати беше запазена. Она што е битно е бидејќи зборувате за јазикот е секој од нив да може да се служи активно да може да работи на еден од двата јазика и пасивно да може да се служи со вториот од тие јазици. Верувам дека и во овој случај било кој од тројцата да беше, вклучително и тој што е избран, сосем го исполнува овој критериум, исто како што го исполниле и во минатото други критериуми, други кандидати. Во конкурсот ви пишува дека најдосно до 15 август тројцата селектирани кандидати требало да ви достават меѓународно признати си сертификати за активно познавање на еден од јазиците на ниво на C1 и за минимално ниво на пасивно познавање од ниво A1-A2. Ова што го споменувате е форма. Јас можам да ви гарантирам дека доколку некој не се служи активно на ниво кое е потребно таму со англиски, пасивно на ниво кое е потребно таму со француски, едноставно нема да биде селектиран. Така што можеме ние сега да зборуваме за што сакаме во минатото. Јас можам да ви кажам дека е транспарентна процедурата, дека е почитувана целата процедура на Советот на Европа. Не би можело да биде избран било кој од овие кандидати доколку не биле исполнети тие критериуми. Тоа е конечно на што е значајно и мислам дека негативната страна е тоа што имате еден кој е избран и имате многумина кои не се избрани, бидејќи се работи веројатно за една од најпосакуваните позиции во рамки на правната фела, би рекол, нормално е да има и незадоволство и определено разочарување од сите кандидати. Јас мислам дека било кој од тројцата кандидати да беше, ќе беше добро решение. Добре. И мислам дека конечно треба да го почитуваме решението на парламентарното собрание на Советот на Европа, бидејќи таму сепак не одлучуваат луѓе кои не би ги почитувале процедурите. Чекате, значи можеме да констатираме бидејќи директно не ми одговарате дека господинот Илиевски не ви доставил таков сертификат, а тоа вие на облигативен начин напишано во јавниот повик. Не. Имате таков сертификат? Такво нешто не може да се случи, бидејќи пред се ви кажувам дека квалификациите за јазикот, еве, што сакате да поминало, не можел да помине на панелот стручен, кој го има предходно во Страсбург, значи стручните испитувачи, и не можел да помине на панелот од парламентарни представници, кои го имаат направо на интервјуто во Париз. Многу прецизно ме прашувам. Во конкурсот сте напишали до 15 август да ви достават сертификати добра за активно познавање на еден од англискиот или францускиот јазик до ниво C1 и за пасивно до ниво A1-A2. Дали добивте таков сертификат од господинот Илиевски? Верувам дека не верувате дека сум седнал и дека сум гледал кој каков сертификат има и кога. Ама тоа ви било должност, вие сте председател. Ако е услов, треба да исполнет. Ако е услов, треба да исполнет. Е, сега, ова е писмото кое што на 9 септември му го пишувате на Советот на Европа. Добра. Во кој што го информирате за процедурата за избор во Македонија и во него се обидувате на елегантен начин, да речам, да го скокнете ова прашање на кое што ви инсистирам неслучајно. Овде не велите дека ви доставиле сертификати.
Овде велите, во конкурсот јасно беше наведено дека треба да се достави таков сертификат до 15 август. И немате никаде забелешка дека ви доставиле таков сертификат. Писмото ви е од 9 септември, испратено до парламентарното собрание на Советот на Европа. Точно, затоа што ние не можеме да преземеме ингеренции кои се ингеренции на судот, кои се ингеренции на парламентарното собрание. Националната комисија, која јас ја предводам, има ингеренции кои се строго дефинирани од страна на Советот на Европа. Ние не можеме ништо помалку и ништо повеќе. Треба да имаме конкурентен процес, треба да ги кажеме кои се условите за да се стане судија во судот за човекови права во Страсбург и треба да имаме процес во кој кандидатите кои ќе ги доставиме до нив, судот и панелот ќе оценат дека се доволно квалификувани за додат на таму. Ние тоа го исполнивме. Во секоја од овие рамки... Не ми одговори. Не сакате да ми одговорите на ово прашање и јас можам да заклучам дека нема таков сертификат. Еве, јас можам најодговорно да ви кажам дека не може да биде избран нити кандидатот кој е избран, нити било кој друг, доколку не зборува активно англиски на нивото кој е потребно и доколку не зборува француски на пасивно на нивото на кое е потребно. Вие сигурно сте ги чуле коментарите од комитетот внатре дека било жално да се следа дел од нашите кандидати за тоа како половина од прашањата не ги разбираат од представниците на комитетот. Искрено не верувам во тоа, бидејќи доколку сметале дека не треба да поминат, пред се заради нивни интерес немало да направат тоа. Јас ќе ви кажам дека има примери во кои земји како, не знам, Словачка, Албанија или Грузија или Чешка има и ред други во кои едноставно е одбиена процедура на одбиени се кандидати. Ами нашата листа беше, тоа не е точно. Па една листа ни вратија. Не е точно тоа. Значи, ние имаме доставено само една и единствена листа, која е конечна и финална. Сите други консултации кои се прават во рамки на процесот за селекција се консултации на ниво на стручно консултирање на експерти кои се именувани од страна на Советот на Европа. Ние тоа го правиме, за прв пат го правиме, и верувам дека во иднина ќе биде стандард да мора да постигнеме согласност во врска со таа листа. Околу листата со тројца кандидати која спомнав, јавен обвинител, уставен судија и амбасадор при Светата столица, тројцата кандидати ги исполнуваат критериумите, било кој да беше избрано, нив ќе беше направен. Вие сте човек кој што перфектно зборува англиски. На интервјуто пред домашната комисија, кога претпоставувам вие, бидејќи колку што знам, ни еден друг од членовите веројатно и не зборува англиски од селекционната комисија, му поставувавте прашање на господинот Илиевски на англиски. Бевте задоволен од нивото со кое што ви одговараше? И тој и другите кандидати одговорија. Да, на англиски јазик. Сакам нешто друго да ве прашам, исто така поврзано со изборот на господинот Илиевски. Колку според вас е морално Македонија во Страсбург, како судија, кој што треба да ги брани човековите права, да ја представува човек кој што бил со години шеф на одделението за борба против организиран криминал во рамките на јавното обвинителство, во услови кога во Македонија се формираше специјално обвинителство, што значи дека ова редовно не си ја вршило својата работа како што треба? Во однос на изборот, мислам дека кандидатот кој е избран во секој параметар ги исполнува стручните услови за да биде тоа што е избран. Дури, впрочем, тоа не зависи ни само од нас. Дури доколку, првиот критериум мора да ужива висок морален углед. Доколку него исполнил тоа, нерелевантно тоа што сметала на Националната комисија, немало да биде избран. Што значи дека за многу поголем круг од луѓе, многу постручни луѓе, многу поголеми експерти би рекол во овој домен, се смета дека тој кандидат е соодветен. Вие лично рефлектирате тоа... некаков вредносен систем. Јас себе сакам да ве прашам лично. Дали сметате дека е морално таков човек да биде судија кој што ќе ги брани човековите права во Страсбург? Не ми дозволивте да се доискажам, сакам да кажам дека правните квалификации, стручните квалификации на кандидатот се неоспорени од никого. Во врска со углед, морални вредности, немаше да може да биде избран доколку тој кандидат не ги исполнуваше тие критериуми. И повторно ќе ви повторам дека тоа ги надминува границите на Националната комисија. Доколку тоа беше знак прашалник, во тој случај ние воопшто немаше да можеме да имаме таков кандидат и било кој од другите кандидати кои беа предложени. Во однос на второто прашање, бидејќи рековте, ме прашавте дали доколку си ја вршеле својата работа, ке имавме специјално обвинителство и во тој контекст ја ставате во корелација работата на редовното обвинителство. Специјалното обвинителство е формирано врз основа на политичка волја и договор кој е исклучиво политичка страна на четирите најголеми политички партии во Република Македонија.
Ама значи, зошто? Е затоа формирана... што ова редовното обвинителство не мрдна со истрагите околу содржината на прислушуваните телефонски разговори. Затоа што имаше политички договор помеѓу четирите политички партии да се направи тело, ама, добро, кое е независно, кое независно ќе ги испита сите прашања кои се поврзани и произлегуваат со прислушувањето. Во тој домен е даден мандат и верувањето во тој услови беше дека треба се формира такво специјално обвинителство. Јас мислам дека ќе помине времето и да речеме во кое ќе треба да се согледаат тие прашања, ќе можеме да дадеме оценка дали ја исполнило задачата која била дадена или не ја исполнило. И тоа не гледам зошто би го ставиле конкретно во контекст со постоењето на јавното обвинителство, бидејќи јавното обвинителство не беше тоа која, на кое му беа дадени задачите да исполни оваа мисија. Мисијата се однесува само на прислушувањето. Тоа е работа која се случи во Република Македонија. Ама, чекайте, ние политички се согласивме дека треба да има обвинителство. Предходно, со месеци предходно материјалите беа таму и не мрдна од нула што се вели истрагата во тој дел, кај редовното обвинителство. Би подсетил дека имаше многу долги, многу темелни, макотрпни политички преговори кои дојдаа до такво решение. Ама ова нема врска со политичките преговори, господине Поповски. Јас истото го велам дека нема никаква врска специјалното јавно обвинителство со работата на јавното обвинителство. А како нема никаква врска? Формирано е затоа што ова не си е вршело работата, затоа што со месеци знаете дека таму седеа предметите и буквално ништо не се случуваше. Формирано е бидејќи од една страна не постоеше доверба дека може целосно да се спроведе таа истрага од една политичка опција и постоеше волја од друга политичка опција да се даде можноста тоа специјално обвинителство да биде формирано. И политички е формирано. И само уште еден аспект околу изборот на господинот Илиевски. Вие сте среќен кога еве дознавате, да речеме, дека Илиевски избран со гласовите на пратениците од Азербејджан, Полска, Унгарија, Турција, земји кои што се поприлично проблематични од аспект на демократски вредност. Сите пратеници кои ги спомнавте учествувале во изборот на судии од сите највисоки демократии кои постојат во европски рамки. Значи, верувам дека и судиите од Германија, и од Австрија, или од Франција, или од Италија имале вакво или такво гласање од истите пратеници кои ги спомнавте. Јас мислам дека композицијата, составот на пратениците во рамки на парламентарното собрание во Советот на Европа гарантира доволно добар филтер за да не може било што да се провлече. И во пракса од која се сменети правилата и од кога е воспоставена таа норма за, да речеме, транспарентен и конкурентен надпревар во рамки на националните комисии, поместени се тие стандарди и автоматски веќе ви се случува или да ви ја вратат листата, или да поминат на вистина најдобрите од предложените кандидати. Ама чекате се, да не го идеализираме тој процес. Знаете дека во комитетот мнозинство има Европската народна партија. Добра. И таму гласањето беше така како што беше. Така што тоа не е дека интервјуата и селекцијата ја правеле луѓе експерти. Тоа е пак политичка одлука. Може да го коригирам ова, бидејќи во рамки на Советот на Европа постои експертски панел, кои се правници, стручни луѓе, кои работат заедно со Националната комисија, во контекст на тоа да обезбедат дека тие луѓе кои ќе поменат на филтерот, на вистина за нив се окей, по однос на сите стандарди кои ги спомнавте. Ние работиме со нив и од нив имаме зелено светло. Потоа има панел на пратеници кои ги вршеше интервјуата на кои рефериравте и претходно. И ова е тоа за што зборувам јас. И врз основа на тој предлог после панелот доаѓа до гласањето во собранието. Тоа е процедура која постои за сите земји. Значи, кога се бира судија на Австрија, на Франција или на Италија, истите тие пратеници го бираат. Јас само би спомнал следно. Ние никогаш во Македонија не сме имале конкурентна постапка, заради тоа и немало многумина кои биле разочарани, бидејќи во минатото се договарало и се предлогал определен кандидат. Сега имаме конкурентна постапка. Негативната работа со конкурентна постапка е дека имате многумина кои се разочарани на крајот на денот. Имате еден среќен кој е избран и кој да беше избран, сите останати ќе беа несреќни. Да, имало конкурентна постапка, но се чини имало и многу дупки во постапката. Јас ви реков дел формални, дел по мене и суштински. Така што вие тврдите и покрај тоа што Илиевски не ви доставил сертификат за познавање јазик и покрај тоа што еве е дилема неговиот морален интегритет и покрај тоа што доаѓа од институција која што требаше да ги истражува телефонските разговори, а не ги истражуваше дека е на место одлуката тој да биде судијата во Страсбур. Ова се ваши оценки. Јас би спомнал дека во однос на критериумите исполнување ние имаме согласност не само од Националниот комитет, туку и од експертскиот
панел во рамки на Советот на Европа, не само за него, туку и за останатите кандидати кои имаат поминато. Во однос на јазиците, ја стојам на тоа дека не може да помине кандидат таму кој не ги исполнува јазичните критериуми. Сакале ние или не, мислам, можеме да дебатираме колку сакаме во однос на сертификатите, но ако него владе англискиот јазик активно и него владе францускиот јазик пасивно на ниво да може да работи, едноставно нема да помине. Па кој сака нека биде. И третата работа која спомнавте во однос на вршењето на работата, јас мислам дека е малку прехрабро да заклучиме дека е нестручен нашиот кандидат само заради тоа што имаме околности кои се политички, кои ги спомнавте, политички договор кој произлегол од случајот со прислушувањето врз основа на кој сме се договориле дека треба да креираме специјално обвинителство. Тоа има своја генеза, господине Поповски, тоа не може да го сведувате само на политички договор. Јас верувам дека може би имате елементи да го тврдите тоа дека има некаква генеза, но јас мислам дека ние имаме политички договор, дека има институции во држава кои се надлежни да го утврдат тоа и додека не слушнеме од тие институции заклучок како настанало, што настанало, кои се последиците, премногу е храбро за нас да нагаѓаме дека тоа се случило поради еден, друг или трет причинител. Добро, ќе одиме на пауза, па ќе го продолжиме разговорот. Благодарам за сега, останете на осет. Вечер во студиото на 360 степени е Никола Поповски, вице-премиер, министер за надворешни работи, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Првиот дел од мисијата го потрошивме на тоа да разјасниме под какви околности господинот Илиевски е избран за судија во судот за човекови права во Страсбур. Сега малку ќе се придвижиме кон оно што мислам дека и најинтересно за гледачите, а тоа се изборите или предизборието. Ве слушна деновиве во една изјава, рековте, на линија сме со Европската комисија, на иста линија сме со Европската комисија, во тоа дека условите за фер избори сме на добар пат да ги исполниме и дека се отстранети сите изговори да нема избори. Навистина го мислите тоа? Да. Верувам и мислам, нема ни потреба да ја веруваме на Европската комисија. Политичките партии излегува со констатација дека сите услови се исполнети. Комисијата немаше таква изјава. Патем, комесарот имаше некакви изјави дека има поместување во делот на медиумите и на избирачкиот список, но децидна изјава дека условите за избори се исполнети немаше. Па јас мислам дека ваква подготовка како што сега имаме за спроведување на избори не сме имале никогаш во минатото. Верувам дека можеме уште подобри да ги направиме во иднина. Но вака темелни, со ваков договор и со, би рекол, ваков баланс на сили помеѓу позиција и опозиција, дури и во корист на опозиција, до сега немало такви избори. Го имате во телефонот мобилниот на министерот за внатрешни? Да, веројатно. Контактирате со него? Не се сеќам кога последен пат, но да. Не, добро, ти зборувате за баланс на сили внатре, па ме интересира дали институциите меѓу себе соодветно комуницира. Мислам дека со внатрешни работи најмногу комуницираме по однос на мигрантската криза. А во однос на спроведување на изборите има Државна изборна комисија, МВР ги држи конците во однос на овој процес и нема никаква причина да бараат било какви изговори, било кој политички чинители, дека нешто не чини во однос на подготовката. Впрочем и лидерот на најголемата опозицијска партија кажа дека се подготвени дека чувствува дека и условите се исполнети. Моето прашање во делот на исполнување на условите е можеби најмногу поврзано со темата за одвојување на партијата од државата. И еве да бидам конкретен. Што е ако не се уште како да кажам неодвојување на партијата од државата, појавувањето на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски секојдневно на владини настани? Вие денес имате влада во која практично сите политички чинители учествуваат, така што мислам дека тоа што важи за едни неодвојување, важи и за други неодвојување. Спомнавте министер за внатрешни работи и генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз. Нема, мислам, еднострано видување за тоа колку е одвоена државата од партијата. Доколку лидерот на политичката партија се појавува на настани, кои се спроведени или се реализиране благодарение на програмата на таа политичка партија, јас не гледам проблем во тоа.
и покрај тоа што тоа е настан организиран од владата, што се вели со народни пари, а сепак делот за белешките се на таа линија, дека мора јасно да се разграничи што е партија, што е држава, каде почнува едното, каде завршува другото. Тоа што зборуваме за кампања. Во однос на кампања има јасни правила во моментот кога ќе го распуштиме парламентот, во моментот во кој течат оние денови за кампања. А само тогаш треба да се одвоени партијата од државата, не? Тогаш има правила во однос на овие работи кои вие ги спомнувате и тука е јасно дефинирано што може да се организира, што не може. Во однос на другиот период, ние веќе практично цела година подготвуваме избори, бидејќи ако се сеќавате имавме една проширена влада, па пауза, па втора проширена влада. Во однос на овој период, јас повторно би реферирал на претходното што го кажав, имаме политички партии горе долу веројатно некаде околу 90% од електоратот во Република Македонија е опфатен со оваа сегашна влада. И за вас е нормално, например, на настан лидерот на ВМРО ДПМН е да бара од министрите итно да закажат владина седници и да носат одредени одлуки. За мене е нормално институциите да дејствуваат и верувам дека институциите да дејствуваат во рамки на нивни ингеренции. Потоа какво е видувањето на една или друга политичка партија е прашање на политичка проценка. Верувам дека истото тоа се случува и од страна на други политички партии во други контексти. Вие спомнувате само еден, односно лидерот на ВМРО ДПМН. Добро, вие сте сега да представник на ВМРО ДПМН и за тоа и така е поставено прашањето. Но дејствувањето го имате и во сите други политички партии, вклучително и втората најголема, и третата најголема, и четвртата најголема партија во која лидерите на тие политички партии превземаат иницијативи, прават говори, се обраќаат до нивните функционери. Тоа е суштината на функционирањето. Знаете дека оваа забелешка е со години, кога СДСМ воопшто не беше дел од оваа влада. Така што забелешката за одвојување од партијата на државата е пред се поврзана со ВМРО ДПМН и веројатно во еден дел со ДУИ. Не би се согласил целосно, бидејќи еве конкретно сега имаме ситуација во која и СДСМ е дел од владата. Мислам дека треба да направиме паралела една, колку е раздвоена државата од партијата во една, во друга и во трета политичка партија. Јас верувам дека во трите веројатно има простор за подобрување, но во трите горе-долу функционира истото правило дека политичката партија стои зад гарнитурата која ги води институциите. Значи, тие што се министри, директори и така натаму, се именувани врз основа на некакво мнозинство формирано во парламент. Тоа е основата. Околу кандидатурите за следните избори, едно од прашањата кои што сега почнува да се дебатира во јавноста е дали лицата имплицирани во прислушуваните телефонски разговори под сомненија дека го кршеле законот во минатото треба да бидат на кандидатските листи. И тука веројатно е прашањето најмногу поврзано со лидерот на вашата партија. Ме интересира кој е вашиот однос кон тоа прашање. Мислам дека односот може да биде еден и единствен, затоа решаваат граѓаните на избори. Не би сакал да воопшто да навлегувам во било каква спекулација која се однесува на било каква процедура или постапка, бидејќи главниот предуслов за да имаме правна држава е презумпцијата на невиност. Се додека не биде било што докажано дека некој сноси некаква вина за било што со докази во рамки на судска постапка, секој е невин. Вие знаете дека во политиката носат граѓаните, дека во политиката многу прашања не се поврзани само со законите и легалната страна. Има и многу морал, етика, многу прашања поврзани со политиколошки прашања. Апсолутно се согласувам со тоа. Така што јас од тој аспект ве прашувам. Дали е долично човек кој што организирал насилни протести пред општина Центар, лажејќи ја јавноста дека ќе се урива црква во центарот на Скопје, а всушност затскривајќи ги за тоа своите лични лукративни и на својата партија бизнис мотиви, да биде и понатаму активен во политиката. Нели мислите дека многу одамна, зборувам за едно морално ниво, господинот Груевски требаше да се повлече од политиката? Ова е инсинуација. Не, значи, ова што кажавте, има обвинение од специјалното јавно обвинителство за ова што го зборувам. За да биде нешто констатирано на линија нова, вие што го кажувате, треба правосилна судска одлука, односно треба пресуда базирана врз докази. Добре. Се друго, дотогаш е инсинуација. Што не е докажливо? Имаше протести, беа тие насилни, беа расчистени од МВР? Не, вие тоа добро го знаете, господине Поповски. Дали се урна црква? Не.
Во овој случај вие превземате улогата на судот, пред се на обвинителството и потоа на судот, бидејќи констатирате како новинар се во ова да го поставам оваков ред и да ви го поставам ово прашање. Јас се согласувам дека имате право да ми го поставите тоа како прашање, но јас исто така имам право да ви одговорам и мислам дека додека не биде тоа докажано, треба да оставиме судската постапка да докаже. Тогаш за кои морални вредности еве вие зборувате, бидејќи велите дека се согласувате дека во политиката треба да работи и моралот? Точно се согласувам, потполно. Мислам дека треба да им се даде за политичкиот дел. Треба да им се даде можност на граѓаните да донесат сами оценка за тоа што е, што не е вистина, што заслужува да биде оценето на позитивните или негативни. Ако се цело време предмет на манипулација и на дезинформирање, како тие ќе донесат информирана одлука, господине Поповски? Па видете, ако тие само се предмет на манипулација и не можат да ја слушнат и другата, и третата, и петата страна, тогаш вие не би можеле во етерот да го кажете ова што го кажувате сега како констатација. Мислам дека самиот факт што имаме различни гледишта кои одат во етерот во Македонија и граѓаните можат да ги видат, значи вие цените дека е така, други некои цена дека е поинаку. Јас мислам дека кој што сака може да цени, на крајот на денот треба во судска постапка обвинителството да реши што ќе покрене, а конечно судот да одлучи дали е некој крив или не врз основа на докази. Ако ова го суспендираме, тогаш секој почнува да спроведува приватно право во државата. И според вас, судството е независно и тоа може соодветно да постапува и на крај да донесе мериторни одлуки онака како што законот предвидува. И во судството, и во администрацијата, и во ред други сегменти кои можам да ги наборам, кај нас треба да има подобрување. Тоа нема никаков сомнеш. Но тоа не е нешто што е почнато или не знам смимале бела слика па сега имаме црна, нешто што сака да се прикаже од политички причини или дека не знам претходно смимале ваков развој, потоа смимале негативен развој и така натаму. Ние реално како држава и како општество не сме стигнати до доволно ниво на ефикасност за сите да имаме доверба во сите постапки што се спроведуваат. Можеби добрата страна во оваа приказна е што сме во ситуација во која може секој да ги искаже слободно своите ставови, граѓаните сами да проценуваат, а одговорност на сите нас, вклучително и медиумите и политичарите, да обезбедиме клима во која судството ќе може да действува самостојно и да носи облоги. Граѓаните не се суд. Вие многу добро знаете. Граѓаните се политички суд. За правниот суд би ги оставил судовите, да кажам. Да, не се правен суд. Но и самиот констатиравте сега дека имаме проблем со судството. Јас не би рекол проблем. Ако видите кривичниот суд, како се однесува кон се што како предлог стигнува од СЈАО, тогаш многу тешко ќе се стигне до правдата. Но мораме и да знаеме контекстот во кој работат. Не може вие да креирате на дневна основа дека некој треба да биде осуден, дека некој треба да направи вака или онака, а тоа да не оставиме да го направат судските органи. Еве, ако речеме ние дека една или друга институција треба да исклучиме, што е предлогот? Како би го замениле вие тоа? Јас мислам дека најдобриот можен начин на кој можеме да обезбедиме напредок е да ги оставиме тие институции да функционираат. Ама како да ги оставиме? Знаете што е? Чувме, например, председател на судски совет, кога распишува оглас за нови места, чувствува потреба дека прво треба да го информира премиерот. Се извинувам, не премиерот, секретарката на премиерот. Дали е тоа нормална ситуација? За сега, еве, ние да велиме, ајде да му оставиме на судството тоа да пресуди што е што. Искрено не знам на што алудирате, но во секој случај мислам дека мораме да го зачуваме единствениот принцип во кој ќе градиме правна држава, е тоа институциите да постапуваат во рамки на нивните ингеренции. Ако секој од нас на дневна база 150 пати има различен став по однос на нешто што треба да постапат, веројатно го стеснуваме просторот за нивно дејствување. Јас не реков дека све е идеално во Македонија, ништо не чини надвор. Јас ви велам дека јас мислам дека ние треба да ги подобруваме сите процеси, треба да го зголемиме квалитетот. Конечно една од основите за тоа е и засилување на судската академија, работи кои сме ги превземале веќе со години наназад и кои веројатно како и во секоја друга реформа, особено судство, администрација и така натаму, одземаат време. Мислам дека непотребно премногу ги оцрнуваме сите институции од една страна, од друга страна некако премногу лесно преодицираме кој за што е крив. Јас верувам дека сепак во оваа држава има кадарни луѓе, дека сепак имаме некаков капацитет да менаџираме ситуација. Треба да им се даде шанса да работат како што треба да им дадеме Поповски. Ама кога? Сега да им дадеме? После 10 години на власт на ВМРО да помене? 25 години независност, би рекол, бидејќи не мислам дека ова врзано нешто што е
проблем за една политичка партија, доколку вие ми речете дека се што било направено, кога СДСМ било на власт било окей, се што било направено кога ВМРО било на власт не чини, во ред, тогаш да пресечеме дека е така. Знаете, не, знаете што е разликата во тоа и вие тоа многу добро го знаете, но се обидувате да ги изместите тезите. СДСМ е казнет на избори за тоа и си заминал од власт. ВМРО ДПМН е 10 години на избори. Па јас верувам дека ако ВМРО не правил добри работи, ако балансот бил негативен за ВМРО, и во оној момент кога нема да прави, односно ќе има повеќе негативни резултати отколку позитивни, и ВМРО ќе биде казнет на избори. Ама не, ако има ставено рака на се, а има сериозни индиции дека е така, врз сите институции, тогаш многу тешко може да се случат вистински информирани одлуки на граѓаните на фер и слободно гласање. Еве да тргнеме од таа предпоставка дека е така, што има многу елементи за да не биде така. Сега имате услови во кои клучни институции во државата, еве доколку зборуваме за изборниот процес, се под контрола на најголемата опозициска партија. Имаме кои деление на власта. Еве кажете ги ве молам. Па вие спомнавте МВР. Ако МВР не е битен за спроведување на изборен процес, не знам кој е во оваа држава. Добро, знаете дека директорите на Бирото за јавна безбедност и на УБК ги именува владата. И тие се далеку од тоа да се под контрола на министерот за внатрешни работи. Но исто така знам и многу добро се сеќавам дека бевме во ситуација да преговараме политички решенија кои ќе обезбедат баланс и дека во рамки на тие политички решенија обезбедивме баланс со неколку министерски позиции, со неколку заменички министерски позиции со право на вето, со определени аранжмани во поглед на Државна изборна комисија, агенција за медиуми, адхок тело и така натаму. Значи, сите оние работи кои беа спомнати како причини за немање на балансиран пристап во изборите се санирани. Јас се сеќавам многу добро дека пред две години имавме многу сериозен проблем за тоа што и од дома и од надвор притисокот беше за владините реклами. Никој не спомнува дека повеќе од година дена нема владини реклами, а се уште се зборува за аргументот дека во медиумите нема поместување. Јас искрено ќе се согласам со вас дека и таму може би треба да направиме дополнителен напредок и сигурно има простор, но сниката е драстично изменета, парите, а тоа никој не го спомнува. Парите до медиумите си го наоѓаат својот пат, бидејќи собствениците имаат многу други бизниси. Ако почнеме да го следиме текот на парите, ќе видиме дека може би многукратно повеќе собствениците се сега алиментирани, споредено со тоа што биле суми кои што се добивале од владени реклами. Но добро, дозволете ми сега едно друго прашање да ви, поставам. Зашто лобирате во Соединетите Американски држави? Зашто беше последната посета таму? Дали е меѓу другото обид еве да ги убедите САД и администрацијата таму дека актуелното раководство на ВМРО ДПМН сепак треба да остане активно во политиката? Не, мислам дека во однос на тоа и Соединетите Американски држави ние имаме исти став, дека за тоа кој треба да владее во Република Македонија треба да одлучат граѓаните на избори. Не верувам дека во Америка некој има некој различен став во однос на тоа. Чувте изјавата на Жбогар? Ја чувте изјавата на Жбогар? Вели, ако партиите сакаат да ја покажат својата посветеност кон борбата против корупцијата, може тоа да го направат многу скоро при составувањето на кандидатските листи за пратеници. Алудирајки на ова што јас сега вас ве прашувам. Дека лицата имплицирани во прислушуваните разговори не треба да бидат на тие листи. Да ви одговорам на предходното прашање. Во однос на Соединетите Американски држави, мислам дека нема никаква, не знам, скриена агенда надвор од она вообичаената. Битно е за Македонија, Соединетите Американски држави да имаат фокус, да ни помогнат на во правец на остварување на нашите стратешки цели и сосем е природно секоја од политичките партии, не мислам само на ВМРО ДПМН, туку и сите сериозни политички партии во Македонија, да се трудат таа визија, таа слика од Соединетите Американски држави кон Македонија да биде што е можно по активна во насока на остварување на стратешките цели. Ние за членство во НАТО, за членство во Европската унија, за обезбедување на сигурност, стабилност во нашиот регион потребни се Соединетите Американски држави и тоа ќе биде и во еднина. Во однос на второто прашање кое го поставивте, мислам дека за нас како држава е многу значајно да се вратиме на основните постулати на демократско функционирање. Секоја политичка партија носи одговорност. Не, затоа што имаме тежнение да ги заборавиме. А тоа е, секоја политичка партија носи своја одговорност за составување на листата со кандидати, а граѓаните се тие кои го даваат судот за тоа колку таа листа може да донесе поддршка или не.
Јас и во овој контекст мислам дека не сме да ги подцениме граѓаните. Да, е, цело време ќе ставаме на додавка дека ако имаат услови граѓаните да го прават тоа, знаете, мислам дека тоа треба цело време да го додаваме. Оти, знаете, се ово, например, води истрага една, која што сублимирано гласи вака, дека во изминатите изборни циклуси се случувало злосторничко здружување заради целосна криминализација на изборниот процес со цел останување на една партија, се мисли на ВМРО-ДПМН, на власт на централно и на локално ниво. Мислам дека во пракса не е така. Веројатно можеме тоа да го докажеме со фактот што ВМРО-ДПМН е и добивало и губело. Ако зборуваме за локално ниво, имате примери во кои конкретно за многу битни општини, за многу големи општини ВМРО-ДПМН е губело. Ама е 20 и... согласувало тоа да го прави, слушавме што све се правило за да се добијат по секоја цена изборите во тие општини. Еве и дури да е така, тоа би мислам дека можете да го искористите во ваш прилог за видувањето дека односно контра теза на вашиот прилог дека сепак граѓаните знаат да одлучат и на крајот на денот нивниот суд е оној кој ама не е исто дали се во центар решенијата. Или се во некоја рурална општина, тоа ќе се согласите. Не е исто помеѓу било која општина, но на крајот на денот мислам дека не може да обезбедите вие во општество како македонското да сте на власт доколку сепак не испорачувате. И јас мислам дека во оној момент во кој алтернативата, е да речеме Социјалдемократскиот сојуз или друга политичка партија ќе понуди подобра опција, ВМРО-ДПМН нема да биде на власт. Во овој момент граѓаните сепак носат една информирана одлука и не мислам дека се доведени сите во заблуда по грешка да гласа. Жбогар, не сакавте најдиректно да го коментирате. Не. Имате ли притисок или еве сугестија да не биде притисок на линија на ова што јас ве прашувам? Груевски и другите имплицирани да не бидат на вашите кандидатски листи? Ке ви одговорам и за Жбогар. Се извинувам, може би го изумив бидејќи повеќе прашања одеднаш ми поставивте. Во однос на Жбогар, јас мислам дека мисијата на амбасадор на делегацијата на Европска унија во Македонија е да ни помогне час поскоро да влеземе во процесот на преговори и да го отпочнеме тој процес со цел да бидеме членка од Европската унија. Не верувам дека нити па во таа насока сватете оваа препорака. Не мислам дека нити на шефот на дипломатската мисија на Европската унија нити на било кој друг е во негов интерес и на интересите кои ги застапува да биде вклучен во дефинирање на кандидатски листи. И ова го кажувам како човек кој длабоко верува дека македонскиот интерес е да биде во Европската унија час поскоро. Значи ова е жолт картон за Жбогар. Да внимава што прави бидејќи се меша во внатрешните работи. Не би го нарекол тоа жолт картон, ние ова многу отворено го разговараме и помеѓу нас и мислам дека Жбогар е човек кој ја почитува констелацијата во која се наоѓа, односно доаѓа како шеф на делегација на Европската унија во Македонија во еден деликатен период. Човекот е професионалец и јас не верувам дека има било какви задни намери. Сосем спротивно, мислам дека има добри намери. Бараат ли од вас Груевски да не биде на листата? Не, мене никој тоа не ми го кажал конкретно. Сакав да ве прашам, кој ви ја плати авионската карта за САД? Сигурно не МНР. Доколку зборувате за патувањето во партиски цели? Да. Да. Може ли тоа да ни го докажете? Секако. Може утре еве да иставите на увид на јавноста карта за патување до Америка која што не ви е платена од МНР? Да, верувам дека може. Добро. Ќе ве држиме за збор и ќе ве побарам за навистина да ми го ставите тоа до на увид. Има ли поповски лидерски премиерски амбиции? Не. Бидејќи јас реков, иако вие одбивате да зборувате за тоа дека Груевски ќе си биде лидер, ќе предводи листата и така натаму, сепак претпоставам дека и во круговите во ВМРО-ДПМН се зборува за можна смена на раководната елита. Имате не. Вие таква амбиција? Не. Децидно не. Не. И ова се снима. После неколку месеци може да ви ја пуштиме оваа снимка. Слободно. Добро. Можно ли истрагите на СЈО да ве опфатат и вас? На една од нивните пресконференции, зборувајќи за изборните манипулации и злоупотреби, чувме дека предмет на посебна предистрага ќе биде гласањето на диаспората во дипломатско-конзуларните представништва, со алузија на тоа дека и таму се случувале сериозни злоупотреби и манипулации. Може ли и вас? Знаете во кој контекст ве прашувам ова? Мислам дека дури Синдикатот на Македонската дипломатска служба излезе со едно сообщение во пресрет на предходните избори,
велејќи дека се случиле многу чудни упатувања на кратки мандати во нашите дипломатско-конзуларни представништва, под изговор се користи една фраза на испомош, а всушност во функција на агитација за партијата на власт. Во однос на првото прашање не знам, немам такви информации. Во однос на второто прашање мислам дека, бидејќи темелно ги проверувате информациите, многу е добро темелно да проверите и кој ви е алиферувал таа информација, бидејќи која зборувате за дипломатската служба и за синдикатот, треба да проверите и кој е тој што го алиферува тоа и во каква политичка конотација е ставен и дали им, например, е истечен мандатот или не е истечен мандатот на тие. Но без разлика во однос на тоа... Тие луѓе биле пратени на по 2-3 месеца, мислам, дека се разбираме зашто ве прашам. Да, дека биле пратени на по 2-3 месеца, наводно во функција на испомош заради организација на тоа што треба да следува околу гласањето, но се разбира од формален аспект, а всушност дека требало да одработат и да агитираат за партијата на власт. Не верувам во таква теза. Оно што сакам да го спомнам е еден од поголемите хендикепи на нашата дипломатска мрежа е што имаме многу малку луѓе надвор во временски период и веројатно кога се случуваат избори сигурно дека имаме поголема потреба од присуство надвор. Сепак се работи за многу мали бројки на луѓе и сепак се работи за процеси кои се минорни во поголемата слика. Не верувам дека можете на тој начин да решите во една или во друга насока изборен процес. И само уште едно прашање, ќе одиме на уште една пауза. Како ја разбирате изјавата на комесарот Хан дека изборите се важни, но не се и дека се важни деновите по изборите? Се согласувам потполно. Мислам дека не е битно само да имаме фери демократски слободни избори, што мислам дека во секој случај имаме услови да ги спроведеме така. Туку дека ќе ни треба дополнителна енергија после тие избори, во услови во кои да го има мнозинството. Јас верувам едно, вие веројатно верувате друго, или како и да е тезата, кој да формира мнозинство, ќе треба да биде посветен максимално на реформската агенда, ќе треба максимално да работи за... Зошто мислите дека различно веруваме? Па може би, можна е. Може би исто веруваме. Добре. Јас би сакал да верувам исто. Да се заврши овој циклус деструктивен на правење голема штета на државата, бидејќи мислам дека во изминатите две години, тоа времето ќе покаже кој бил, кој не бил во право, но мислам дека голема штета е нанесена на имиџот на Република Македонија. Да, сега, ама кој го направи тоа? И од земја која беше лидер, би рекол, во регионот, во овој момент ние повторно треба се бориме за да добиеме моментум сите оние 7 препораки за почеток на преговорите со Европската унија да бидат капитализирани. Кои се тие 7 препораки? Ние последната година немавме препорака. Вие тоа многу добро го знаете, дека беше многу јасно условена препораката. Ние препорака немавме, ние утре да го решиме прашањето зимето. Преговори не можеме да почнеме, ти немаме препорак. Вие тоа многу добро го знаете. Во тоа не верувам, мислам дека кога ние го решиле... Вие го читате, така, вордингот кој што беше дел од извештајот на Европската комисија. Во вордингот не недостасува реченица во која вели дека комисијата останува на препораката дека треба да се отпочнат преговори, а има условување, имало и претходниот циклус условување и секогаш ќе има. Сега на пример сигурно ќе имаме препорака која ќе оди во насока на тоа дека ние сме подготвени да водиме преговори, но ќе има условување во однос на успешно спроведување на изборите, ќе има сигурно условување во поглед на реформите кои се дел од политичкиот договор кој го склучија сите политички партии. Што значи условите тука се, ќе останат. Кајхан ве прашав, не препознавате некаква евентуална сугестија дека ќе треба да се размислува за нови формати на влада по изборите? Го чухме вчера вашиот лидер децидно отфрлајки варијанти. Тој го препишуваше тоа на опозицијата, дека сугерира дека по изборите се можни широки коалиции и така натаму. Нова изјава на Хан не ви личи дека е во таа насока? Па не мислам од разговорите што сме ги имали со Хан, не верувам дека, не знам, има кристална топка која е подобра од кристалните топки на сите други за предвидување на иднината, но во секој случај мислам дека принципиелно и комисијата, но и ние треба да очекуваме дека кој да може да формира мнозинство, треба да има силна влада со политички мандат, за да може од една страна да ги санира штетите кои се нанесени во имиџот кон државата, од друга страна повторно да се вратиме кон клучните теми, економски развој, инвестиции, вработување. Доколку овие теми не ги решаваме, мислам дека е бесполезно да трошиме енергија на
политички дискусии. Последниот дел од емисијата ќе разговараме малку повеќе за меѓународните прашања, надворешно политичките прашања. Ве поканувам да останете со нас. Се враќаме со интервјуто со министерот Никола Поповски. Начелно зборувавте во првиот дел од емисијата од очекувањето од следниот извештај од Европската комисија. Во интерес на времето да го прескокнеме сето тоа, јас реков ќе сакам малку околу прашањето за името да ве прашам, бидејќи немам често шанса на ваков начин да ве прашувам. Мојата дилема е и мојот впечаток е дека ВМРО ДПМН на некој начин има двојна игра во однос на ово прашање, дека кон дома испраќате пораки на непопустливост. Така беше и вчера, да речеме, од настанот во Борис Трајковски, а дека кон меѓународната заедница, кога ќе ви затреба, знаете да испратите сигнали на конструктивност и да кажете дека сепак сте тука некаде и дека не сте толку тврди околу тоа прашање. Не се согласувам со оценката. Прво, затоа што мислам дека сме крајно конзистентни во однос на домашната јавност и на меѓународната јавност. И второ, не мислам дека со било кој сигнал сме упатиле на тоа дека, не знам, дома сме биле тврди, а надвор сме биле попустливи. Може ли еден пример само да ви послушам? Повелете. Вие во јули 2013 година ќе дадете интервју за Frankfurter Allgemeine Zeitung, во кој што ќе кажете, предлогот на Нимиц, последниот предлог на Нимиц, е добра основа за решение на спорот со името. И велите дека нашиот став на нашата влада е таков, но дека Атина не сака официјално да одговори на него. Неколку месеци потоа, предлогот на Нимиц, тој за кој што вие велите дека е добра основа, ќе се појави во јавноста, во својата интегрална форма и, ете, види за чудо, да речеме, во делот на придавката, во делот на јазикот, има решенија за кои што слободно можам да кажам. Ако некој овде каже дека се добра основа за решение, ВМРО ДПМН е јавно би го обесило на плоштад. Зависи за кој дел од прашањето зборувате кога велите дека е добра основа. Добра основа е тоа дека не треба да се мешаат во внатрешните работи било кој од странските фактори, вклучително и грците. Атина не одговараше бидејќи реално сака да се меша. Нашиот став и сега и тогаш беше истиот. Не може да дозволиме било каква промена која ќе се однесува било на идентитетски прашања, било на уставно име, било на уставот самиот така како што е дефиниран, без за тоа да има согласност од народот на организиран референдум. Добра, но предлогот на Нимиц вие знаете дека е составен од повеќе елементи, покрај името, како се вели, обсегот на употреба на тоа име и така натаму. Секогаш има составни елементи кои што се однесуваат на тоа како, која референца, каква референца би се користела за јазикот во меѓународната комуникација и што би била придавката кај нешеналити. Точно, и затоа има и многу манипулации во јавноста, во кои една работа се лиферува во јавност, а друга се дискутира или се предлага. Ја сега објаснете ни што е неточно ова за Frankfurter Allgemeine Zeitung, што сте го изјавиле или што е, не разбирам, бидејќи велам, овде придавките се напишани на начин на кој што ви велам, некој ќе беше обесен на плоштад. Овде знаете, со години се креираат списоци на предавници. Затоа и не било прифатено. Значи, самиот кажавте дека не сме го прифатили. Ама вие велите дека е добра основа, грците не го прифатили, господине Поповски. Не знам дали зборувате за истиот предлог, но можам да ви кажам дека ако имало добар предлог, со кој можело да се реши, ќе било решено или ќе било ставено на референдум. Немало добар предлог, ние не сме се согласиле, не сме досле до тоа ниво. Ама сте се согласиле, еве, предлогот на Нимица добра основа, велите, а Грција не сака така, велите за Frankfurter Allgemeine Zeitung, но Атина не сака официјално да одговори на него. Не, Атина не одговорила официјално, ние не сме се согласиле. Доколку сме имале ние согласност, ќе сте го знаели тоа. Сте, извинете на изразот, тогаш сте лажеле за Frankfurter Allgemeine Zeitung? Не, не верувам. Тогаш што значи оваа изјава? Проверете. Дека е добра основа. Проверете на што се однесува. Сигурно има некој контекст. Не се однесува. Или е предлогот во целиот негов контекст, господине Поповски. Не, не би рекол дека е така. Не се согласувам.
Ви кажувам, бидејќи конкретно, доколку имаше предлог кој беше добар за нас, ние ќе излезевме, ќе го кажевме тоа и ќе предложевме да има референдум. Излеговте затоа што ви беше значено во Берлин да го слушнат ова и вие дадовте интервју за Allgemeine Zeitung, за Frankfurter Allgemeine Zeitung, да го соопштите тоа. Ама кога ви се врати домаш веста, почнавте да се оградувате, да релативизирате, да... Не е точно. Вие ако ја следите динамиката на решавање на спорот, имало 150 ситуации во кои имало изразување позитивно од една страна, негативно од друга и така натаму. А од наша страна не било баш така. Мораме да се согласиме дека во многу ретки ситуации биле давани позитивни сигнали. И тоа строго целно било тоа правено. Видете, ние тоа што го кажуваме како став е кажано и повторено и во Берлин, и во Вашингтон, и во Скопје, да имало решение кое било погодно за Македонија и за кое би сакале да разговараме, ние прво ќе сме го ставиле на референдум. Да. Добро, немало такво решение. Мораме да брзаме. Како ги доживувавте реакциите од руското МНР во однос на нашата внатрешна политичка криза, кои што беа отворено на линија на поддршка на владата на ВМРО-ДПМНЕ, на критика кон опозицијата и на нивните западни колаборационисти, дека работат на тоа да ја урнат легално и легитимно избраната власт во Македонија? Па јас не би играл на таа карта дека треба ние да влегуваме во некои глобални пресметки помеѓу суперсили. Не мислите дека на некој начин Вашингтон почна да се буди токму по оваа серија сообщенија од таму, по еден митинг пред собранието на кој што имаше многу православна и проруска иконографија на ВМРО-ДПМНЕ митинг? Од македонска страна нити од некого сме побарале да не брани, нити пак мислам дека има потреба некој да не брани. Верувам дека ние имаме капацитет како нација сами да си се избориме за собствената позиција, посебно кога имаме држава. А од аспект на видувањата кои се споделени, сигурно за тие на Москва треба да се обратите во Москва. Тоа што можам да ви го кажам е дека нашиот официјален став е тој што е познат и јасен. Ние сакаме да бидеме дел од Европската Унија. Сакаме воедно да имаме добри односи со сите партнери кои се глобални играчи и со кои самата ЕУ има стратешки односи. Немаме никаква потреба некој надвор нас да ни ги решава проблемите. Дали само декларативно е тоа, господине Поповски? Дали на некој начин суштински вие ја напуштивте евроатлантската агенда? На некој начин пред се суштински ги напуштивте вредностите на тој западен свет? Не верувам пред се затоа што верувам дека тоа е македонски интерес. Јас не мислам дека ние треба да влеземе во Европската Унија за да ги усреќиме европејците, или заради Брисел, или заради некој друг. Мислам дека е стратешки битно за нашата држава да биде дел од Европската Унија, за да можеме да обезбедиме подобар животен стандард, подобри услови, едноставно да го решиме трајно прашањето на екзистирање на Република Македонија како стабилна и просперитетна држава. Европа е гарантот за тоа. Не е никој друг. Добро, одиме кон крај. Знаете каде е Мартин Протогер? Кога? Во Македонија? Во овој момент. Не би знаел, како и за многу други не знам каде се во овој момент. Вие не бевте близок соработник со Протогер? Секако и сум. Имате слушнато дека не е во Македонија, дека е некаде надвор? Јас колку што знам е во Македонија и можам да го потврдам, да. Сте се сретнале? Да, сме зборувале, сме дискутирале, да. Тој е активен во партијата? Активен е онолку колку што сака да биде, активен како и секој од другите членови на извршниот комитет. Можам да заклучам дека на некој начин делумно си има повлечено? Не. Добро, немаме многу време. Јас сакав да зборуваме малку и за состојбите во дипломатијата, во дипломатско-конзуларните представништва. Може би откако ќе стивне сето ова, ќе имаме шанса некогаш и тие прашања да ги отвориме. Ви благодарам што сте еден од редките од вашата партија кои што прифаќаат да се појавуваат и во форуми во кои што се поставуваат и непријатни прашања. За крај имам само уште едно прашање. Би се појавиле во дебата со опозициски представник во ова предизборие? Зависи, јас мислам дека имаме дневни дебати. Тие се случуваат и во рамки на влада и секаде, не би имал ништо против. ВМРО-ДПМНЕ генерално одбива да учествува на дебатите со политичките представници. Не знам за каква дебата, конкретно што и како, но во принцип никогаш не сум имал никаков проблем да дебатирам. Мислам дека и вечерва прилично продуктивно дебатиравме. Благодарам многу што бевте гостин во 360 степен. Благодарам на поканата. Наред е Сречко Поповски и саботажата.
панелите на кои владеачката партија се обидува да ја загреи изборната публика. Дава толку слаба топлинска енергија од која пријатно се чувствуваат само оние што се во салата. Но се нефункционални, кога ќе се соочат дури и со мал студ, со температура, која не е ниту под нулата. Еве во името на сите жени кои што имаат раководни позиции, што тоа значи конкретни проекти што се реализираат од жените за целото општество? Во моментов, во Република Македонија има 42 општини кои немаат матичен гинеколог. Едноставно, прашањето и одговорот се содржи во првиот човек на партијата, во лидерот на ДПМН, господинот Никола Груевски. Зошто? Едноставно е, човекот има доверба. 400.000 жени во Македонија немаат свој матичен гинеколог. Оваа бројка е алармантна, сметаат од Сдруженијето на приватни лекари. Таа бајка која си ја раскажуваат меѓу себе, уверувајќи се дека сета вистина е собрана во нивните зборови, изгледа потполно неусогласена со онаа за која говорат сите кои се надвор од нивниот нереален свет. Оние кои што ги чувствуваат последиците од таа некореспондентна реторика. Ни една шарена револуција, ни еден пленум нема да не обесхрабри и да не излаже како унија на млади сили да престанеме да работиме. Секој трети ден по три автобуса, мислам од нашата компанија, а плюс другите компанији ще имат, нагло се бега народ. Напротив, ќе ни даде само дополнителна сила да продолжиме и да застанеме позади човекот поради кој што го имаме се ова денес, што го имаме како млади луѓе, а тоа е нашиот председател Никола Груевски. Само останаа стари луѓе, млади многу слабо. И ова дечиња, тоа ни се веќина се внучиња, што ги чуваме, ние гледаме зди тука, татковсти и мајки по Италија. И тоа е. Ви благодарам, председателе. Ви благодарам не само поради многуте проекти од кои што младите имаат бенефит, туку ви благодарам за довербата која што ни давате на нас како млади луѓе. 130.000 во Италија дека биле комплет македонци. Тие се званишни бројки од, мислам, од државата. Тоа е нашиот председател Никола Груевски. Благодарам, председателе. Се оди до таму што во глорификацијата на дострелите, дури и по старите модели, демек духовито, подсетувајќи на историски значајните мигови и за партијата, но и за државата, глаголот сосема непригодно и прикривајќи ги своите, дури и слабостите на телото, им ги припишуваат на своите партнери. Во сред говор ја не можев да издржам повеќе, веројатно од страф, веројатно од стрес. И така од страф застанав во сред говор, и стана една неверојатна тишина. И во моментот на најгустата тишина, не знам дали овде Љупчо, Љупчо доаѓа до мене, доаѓа дискретно и века, брзо продолжи да говориш, нашиот коалиционен партнер се помоча. Иако ова може да се калкулира како придонес во развојот на индустријата за пелени, на што всушност се сведе целата таа манифестација, сепак тие што барем малку имаат чувство за веродостојност, јасно ги поставуваат границите на пристојност во комуникацијата. Нели ми е јасно на партиеве, на лидереве, дека веќе народот е саморен со оваа работа, да ви кажа право. И Исрпен Левтаргичен му дошло, да не бидам вулгарен, но му дошло преку таквото, да ви кажем искрено, од овие глупости веќе. И на крајот. Како викаат американците, the last but not the least, тиквата може да заврши кај свињето, не знам баш. Ако е добра мисла за јадење, ќе ја изедем, ќе ја изручам. Тоа е вообичаено така, ама не само со тиквите, туку и со крушите. Тие ги јадат убавите. Гледавте 360 степени, благодарам што бевте со наследното наше издание в петок од 22:30. Пријатно.